Велат, љубовта и виното се взаемно поврзани, па денешниот ден голем број граѓани, особено помладите генерации, го празнуваат денот на влюбените, Свети Валентајн. По традиција, на овој ден се купуваат подароци, се подаруваат на партнерот во знак на љубовта. Во Кочани сѐ помасовно се празнува овој ден, а продавниците и цвеќарниците се подготвени и нудат богат асортимент на сувенири, мечиња и букети свежо цвеќе. Наша екипа денеска ја посети цвеќарницата Соња, од каде изјавија дека граѓаните од утрово интензивно бараат подароци за своите сакани. Па мислам дека купуваат, купуваат. Кај нас се нуде розички, мали поклончиња, донесат нешто да спакуваме убаво, интересно да биде за младите. Доаѓаат, најмладите доаѓаат. Исто и како лани и оваа година, скромни поклончиња, така со ружичка, со некое мало мече. Мислам дека е скромно, ама се одбележува. Денот на влюбените се слави и по угостителските објекти и кафулиња, каде се нуди греано црвено вино и романтична забава за влюбените парови. Символ на Свети Валентин е римскиот бог Купид, прикажан со лак и стрела. Се вели дека оној кој ќе биде погоден со неговата стрела веднаш ќе се заљуби. Овој празник го добил името по светецот Валентин, кој живеел во третиот век после Исус Христос.